Неодамнешна анкета јасно покажа дека само 41% од младите во Македонија позитивно ја перципираат Европската Унија, а дури 24% имаат негативно мислење за неа. Со неутрален став се останатите 35% од македонската младина. Овие бројки јасно покажуваат дека кај младите има значајно разочарување кон Унијата, за која со децении ни се кажува дека е единствената опција за Македонија. Ова треба да ги подзамисли властите во Скопје и комесарите во Брисел. На младината во Македонија треба да ѝ се покаже јасна перспектива. Флоскулите за рајот кој следи од евробирократите и од македонските политичари очигледно не помагаат. Скопје треба да ги прави реформите и да се бори против корупцијата, а Брисел треба да престане со наметнување на ветото кон нашата земја за сѐ и сешто и воедно да дава лажни ветувања дека само уште ова направете го и ќе влезете во Европската Унија. Ако овие работи не се поправат, очигледно е дека ќе предизвикаат македонската младина сѐ повеќе да престанува да ја гледа иднината на својата земја во ЕУ. Младите очекуваат искреност и вистинска демократија од Брисел, а работа и борба против корупцијата се очекува од македонската влада.